Сега сме во Охрид со лидерот на опозицијата, со председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мисковски и ќе ги чуеме и неговите пораки пред почетокот на предизборниот мок. Господин Мисковски, добро вечер, добредојавте во Отворено на Алфа. Добро вечер и благодарам на поканата. Дали очекувате дека изборите ќе бидат фер и демократски? Па искрено очекувам затоа што од она што досега се случуваше можам да нотирам голем дел од неправилностите кои што се вообичаени кога СДСМ и Зоран Заев организираат избори, злоупотреба на државната инфраструктура, неделење на партијата од во случајов кандидатот за председател. Имаме и сериозни докази и индиции за тоа како настапуваат министрите во владата и високи функционери на СДСМ за време на партиските трибини. Практично тие говори изобилуваат со советувања, со закани, со уцени. Се сеќавате на нас снимка која што протече пред некој ден вчера, че нам беше, кога градоначалникот на Куманово и вице-премиерот, односно министерот за внатрешни работи ги уценуваа практично граѓаните: гласете за Стево за да ви асфалтираме улицата. Потоа помалку или повеќе небулозни некои тези: Стево го сакале овие од меѓународната, нас не сакале и така натаму и така натаму. Практично гледаме една ситуација, една искривена вистина која што се обидуваат во последниве неколку дена се препелкаат во огромна паника се да ни ја представат пред граѓаните, но она што е денеска секојдневие во Република Македонија, тоа секојдневие ќе биде потврдено на 5 мај, дека победува ВМРО ДПМН, победува Гордана Силјановска Давкова за председател на Република Македонија, победува Митре овдека во Охрид како градоначалник на градот Охрид, и се останато кој што ќе биде поразлично од ова, ќе биде или некаков изборен инженеринг или тежок фалсификат што ќе се случи во Република Македонија. Вие веќе предупредивте дека се прават притисоци врз администрацијата. На што конкретно мислите? Видете, ние не можеме да очекуваме, нити пак можеме да очекуваме некој во ова време во услови на апсолутизам, во услови на деспотизам кој што денеска се случува во Република Македонија, некој од јавната администрација да излезе со сведочење и да каже дека се случило ова или се случило она, но на дневна основа добиваме десетици сведочења од страна на вработени во администрацијата дека врз нив се прави жесток притисок од страна на оние малкумина верни послушници на Зоран Заев и уришници на Зоран Заев, кои што денеска се властодарци во Република Македонија. Но на што сакам да им порачам, еве од овде од Охрид, при крајот на кампањата, на сите оние верни граѓани на Република Македонија, лојални граѓани на Република Македонија, честни домакини луѓе, домакинки, честити луѓе, да не се плашат, бидејќи деспотот е на колена, доаѓа крајот на нова нестекно владење на СДСМ и Зоран Заев и целата онаа неправда која што на нив им се причинува од страна на овие малкуми на властодарци се уште лојални на Зоран Заев, ќе биде исправена веднаш после формирањето на нова честита влада која што ќе предводи ВМРО ДПМН, но и на сите оние кои што денеска непринципиално вршат притисок, уценуваат, се закануваат, злоупотребуваат, ги знаеме кои се, треба да знаат дека ги знаеме кои се и дека истите тие ќе бидат изведени пред лицето на правдата веднаш после промената на владата во Република Македонија, веднаш откако честита влада ќе дојде предводена од страна на ВМРО ДПМН. Но и не треба многу јас да зборувам за притисоците во администрацијата, само прегледајте го на интервју на премиерот господинот Заев од пред некој ден, кога јавно на телевизија изјавува дека ќе играла метлата и во спротивниот двор, при тоа алудирајќи на чистка во администрацијата на оние луѓе кои што нему да му бидат по кејф и на оние властодавци кои што се уште нему се лојални. Дали имате информации за организирано нарушување на изборниот процес ако се земе предвид сето ова? Дали е можно тоа? Па она што се случуваше изминативе неколку дена, дел од медиумите и го пренесоа определена СМС комуникација помеѓу високи функционери на СДСМ, луѓе блиски до раководството и во самото раководство на СДСМ, но јас еве апелирам овде од Охрид да не се играат со единината, со европската еднина на Република Македонија, бидејќи нема да биде толерирано од никого таков тип на насост, уште помалку злоупотреби како што беа за време на референдумскиот процес. Еве јас само можам да ви илустрирам, направивме анализа на десетина изборни места каде што за време на референдумскиот изборен процес излезеноста беше рекордни високи 95-98%, сега за време на првиот круг од претседателските избори на истите тие места излезеноста на гласачите беше под 20%. Сега се поставува прашањето дали тогаш
тие брзи гласачи или така наречени брзи прсти ја препозна вистинската европска иднина за Република Македонија, па масовно дојдоа да го поддржат референдумското прашање, а сега во меѓувреме се разочара од политиките кои што ги води Зоран Заев и СДСМ, па не дојдоа така масовно да го поддржат кандидатот на владата господинот Пендаровски Стево, па излезеноста на тие места е под 20%. Но шегата настрана, ние мора да се избориме, ние сме чувари на демократијата. Утре лично во 1 часот имам состанок со сите наблюдувачи кои што ќе бидат распределени на избирачките места ширум Македонија. Јас сум еден од тие наблюдувачи, јас ќе бидам наблюдувач на изборно место во Скопски Сарај, така што граѓаните не смеат да дозволат да се украде нивниот глас, бидејќи треба да знаат дека тие се суверен владетел на својот глас позади гласачката кутија. Како што кажав, победник на овие избори иден председател Гордана Силјановска-Давкова, се што ќе биде поразлично од тоа е или изборен инженеринг или тежок фалсификат, а ние ќе сториме се да ја заштитиме демократијата, да ја заштитиме вистинската европска иднина на Република Македонија, а не оваа иднина која што овие властодавци блиски до Заев катадневно ја гледаме на плоштадите ни ја представуваат, а позади завесата ги бројат украдените торби пари од граѓаните. Ја спомнавте излезноста. Дали очекувате дека ќе се достигне сепак потребно цензус од 40% во недела? Дали граѓаните во доволен број ќе излезат на гласање? Па еве, можам да ви кажам, еден мој работен ден што го помина во кампањата, бев пред некој ден во неделата, веднаш после Великден во Соборниот храм, од таму заедно со идниот председател професорката Гордана Силјановска-Давкова, од таму се упатив на една навистина прекрасна забава во една рурална средина која што е дел од општина Гази Баба. Тоа е практично местото Црешево, каде што поминав прекрасни мигови со луѓето. Разговаравме за она како го поминале првиот круг, како ќе биде вториот круг. Од нивните сведочења, победата во првиот круг беше 10:1 за Гордана наспроти Стево. Очекуваат во вториот круг таа да биде уште поголема. Од таму се спуштив во Радовишко Инјево, исто така разговарав со граѓаните таму, истото сведочење. Буквално во првиот круг сме победила Гордана Силјановска-Давкова со 50 на гласа преност. Очекуваат во вториот круг таа уште да биде поголема, бидејќи луѓето се ослободија од овој апсолутизам, од овој деспотизам кој што е денеска секој неве во Република Македонија. Потоа отидовме во секојаш верната традиционална Ораовица, исто така во Радовишко, каде што во првиот круг победата била исто така рекордно висока, очекуваат многу поголема победа во вториот круг. Потоа се спушти во Струмички Куклиш, верниот Куклиш, исто така победата во првиот круг била 3:1, очекуваат во вториот круг да биде и 4:1, зашто да не и 5:1. Потоа отидов во Василево, во Доброшинци, истото тоа, истиот случај и таму, првиот круг фантастичен резултат, очекуваат уште подобар резултат во вториот круг. Така што секаде во Република Македонија се чувствува онаа енергија, се чувствува желбата да Република Македонија ја ослободиме од овој апсолутизам и деспотизам кој што денеска се темели на погрешни, на лоши вредности. Луѓето се ослободија, очекувам дека во вториот круг поддршката за идниот председател Гордана Силјановска-Давкова ќе биде огромна и со тоа ќе се потврди волјата на мнозинството граѓани во Република Македонија, а очекувам како што е и вашето прашање да биде исполнет цензусот во недела, да имаме повеќе од 724.000 гласачи кои што ќе излезат. Вие велите апсолутизам и деспотизам. Главната теза на СДСМ во кампањата беше дека гласот за Гордана Силјановска бил глас за, како што велат, враќање на режимот. Кој е вашиот коментар на ова? Па видете, тоа е дел од оној принцип на владење на СДСМ изминативе 2 години, но ни уште седат заробени во минатото, кога како опозиција критикува, никако да се одвојат од таа матрица, при тоа не гледаат дека не само што грешките од минатото ги повторуваат, туку истите и ги продлабочуваат. И ние денеска имаме класичен апсолутизам и класичен деспотизам. Вие погледате денеска дали имате една критика од да речеме, еве, новинари кои што се блиски до владата. Дали имаме една критика од страна на овој 102,5% кандидат на Зоран Заев кон Зоран Заев. Само тоа ви дава одговор на вашето прашање. Значи, станува збор за еден класичен апсолутизам и деспотизам и граѓаните, како што кажа, во првиот круг го поразија, но дефинитивно ќе го поразат во вториот круг на 5 мај, а на СДСМ и на Зоран Заев
и на тие малкумина послушници околу Зоран Заев, можам само да им препорачам полека да се подготвуваат за политичка пензија, бидејќи следат предвремени парламентарни избори и потоа следи нова честита влада која што ќе предводи ВМРО-ДПМН. Вие денеска сте во Охрид, бевте во Лесковец од врата на врата. Кои се вашите очекувања конкретно овде со оглед на тоа што се одржуваат заедно со претседателските и вонредните локални избори? Да, во вториот круг веќе втор пат доаѓам овдека во Охрид. Она што представува традиционално представување на кандидатот, но и традиционално представување на политичките партии е она популарно наречено одење од врата на врата. Тропнав на стотици домови, со стотици наши сограѓани овдека од Охрид, разговаравме за она секојдневие кој што они го доживуваат. Ми ја раскажа нивната приказна за Охрид. Тешко се живее, луѓето навистина имаат големи проблеми, имаат маки, секојдневни маки кои што ги тиштат, им тежат, се разбира, сакаа да ги споделат со мене. Со мене беше исто така и идниот градоначалник на општина Охрид, господин Митре Милошевски, честит човек, домакин, татко, семеен човек, доктор, кој многу пати во минатото помогнал на многу охријани, мотивиран, храбар, подготвен да победи, но истовремено и да се справи со предизвиците кои што ги носи еден ваков прекрасен град во Република Македонија, лулка на културата на Балканот, па и во Европа, нашиот прекрасен Охрид. Самите пред граѓаните кажавме дека ќе ги засукаме ракавите и ќе работиме заедно со граѓаните за навистина Охрид да го добие оној сјај кој што му прилега како вистински бисер на Балканот и во Европа. Кои се вашите очекувања за поизборите? Што следува со Македонија потоа? Видете, јас навистина немам никакви очекувања од страна на оваа влада предводена од СДСМ и Зоран Заев. Ја навистина не можам денеска да се изначудам како истите овие политичари кои што лани правеа селфи, така наречено од авион, кога пишуваат твитови, кога се обраќаа по социјалните мрежи дека добиле радосна вест дека Македонија добила датум за преговори во 2080 година, и гледаме сега во 2019 година повторно ја рециклираат истата тема и без око да им трепне повторно велат Македонија доби оваа година датум за преговори. А вистината која е? Ниту лани добија датум за преговори, ниту оваа година ќе добија датум за преговори. Прашање е дали во блиски дни ќе добиеме датум за преговори. Но тоа е карактеристиката на овие политичари, тоа е карактеристиката на луѓето кои што се поддржувачи на Зоран Заев. Граѓаните тоа го препознаа во првиот круг, граѓаните ќе го потврдат во вториот круг, ќе изберат Гордана Силјановска-Давкова и јас еднашка во животот очекувам да Зоран Заев конечно, барем еднашка, си го одржи дадениот збор, а веднаш после поразот на претседателските избори да организира брзи предвремени парламентарни избори. Дали Македонија сепак има европска иднина со оглед на последните пораки? Вие споменавте и пораките од Брисел, но и самитот што се одржа во Берлин во понеделник. Видете, не може Македонија да има европска иднина кога ќе имате Мајбах и Бентли политичари по принципот на Мирчо Свињарникот. Не може таков тип на политичари да нудат европска иднина. Тие луѓе може да останат заковани во минатото, во ние малски финта политики кои што ние ги велиме. Не можете вие да имате европска иднина, а да сте на дното по корупција, да сте на дното по економија во Европа, кога навистина секаде во Европа вие имате држави кои што одат напред тебе во околните земји, а вие убедливо сте заковани на дното. Јас не видов ниту една нова инвестиција од оние кои што Зоран Заев и оној негов економски тим така на широко ги најавува. Ниту една инвестиција не се случи. Се сеќавате, ги негираа политиките, оние успешни политики од минатото на претходните влади, а гледаме денеска повторно се враќаат на тие политики. Но знаете сега што е проблемот? Што направија една временска дупка, односно 2 години ние ништо не правевме за да донесеме повеќе инвеститори, не само странски, туку и домашни. Тие не доаѓаат затоа што нема владење на право, затоа што гледаат луѓето дека нема правна држава. Императив за да Македонија има на вистинска евроатлантска иднина е владење на правото, враќање на правото, владењето на правото, враќање на правната држава, сето она што денеска го нема во Република Македонија, кое што е дел и одлика на овој апсолутизам и деспотизам предводен од Зоран Заев и СДСМ. Не е доволно да капитулирате, не е доволно да тргувате со националното достоинство и да чекате само за тоа што сте капитулирале да добиете евроатлантска иднина. Евроатлантска иднина се добива со многу
реформи, да го испорачате она што го ветувате, да испорачате резултати во економијата, да испорачате резултати во здравството, во образованието, да испорачате резултати реформи во судството, да владее правото, да имате правна држава. Не може председателот на владата да го раководи телото за реформи во судството и откако го констатиравме дека тоа тело е неуспешно, председателот на владата како прв во тоа тело да си даде оставка. Јас очекувам истиот тој човек веднаш после председателските избори да си даде оставка и од владата, бидејќи неговото предводење на телото за судски реформи беше неуспешно, но исто е такво и неговото управување на владата на Република Македонија неуспешно. Така што очекувам веднаш после поразот на неговиот избраник од онаа хотел коалиција кој што е 102,5% ист како него, да веднаш потоа не само од телото за реформи во судството, туку и од самата влада да си даде оставка. Господин Мицковски, благодарам за учеството во ова вонредно издание на Отворено нов. Ви благодарам на поканата и посакувам да имаме успешни избори, да победи демократијата во недела, бидејќи навистина тоа е еден од условите Македонија да се придвижи кон вистинска евроатлантска интеграција. Тоа беше председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски.